Владата одлучи да интервенира на пазарот со недвижности и да ги намали сегашните цени по квадратен метар, кои во некои градови во државата достигнуваат и до 3000 евра за квадрат. На денешната седница на влада усвоивме одлука со која становите што ќе ги гради јавното претпријатие за стамбен и деловен простор ќе се продаваат по реални цени. Потврди вицепремиерот Александар Николовски. За почеток, 65 станови ќе се продаваат по 1000 евра за метар квадратен, 11 дуќани по 2000 евра и 71 паркинг место по 500 евра за квадратен метар. Со ова вршиме интервенција на пазарот за недвижности и запирање на лудилото на зголемување на цените на становите. Објасни Александар Николовски. Министерот за транспорт и врски и вицепремиер Николовски не е среќен со сегашните цени на становите, поради што идентична изјава даде и при неговата посета на Штип. Сепак, од неговото доаѓање во градот, каде градежништвото доживува експанзија, па до сега, цените не само што не се стабилизираа и не тргнаа надолу, туку и се зголемија. Штип руши рекорди и сега нормална цена за стан овде е од 1200 се до 1500 евра.